Господине Имери, денес видовме дека полиција влезе во нешто што пишува приватен имот, што значи Да, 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 да. Тоа е вистина, значи поседуваме и документ си поседуваме, имаме имотен лист, тапија си имаме, чист имотен лист на наше име, све купено пред година и пол, со документи, со сите парцели имаме чист имотен лист и имаме ова ДУП од општината, ни кажа дека можеме да градиме објект за производство, за све, од општина ни имаме све. И кога дојдовме да копаме, тука доаѓа еве со полиција, со ова, со тоа. Ова ние ќе поставиме бандера. Ба како бандера кога е мое лично? Во моментов кога го купивте имотот, Да, немаше, во ДУП-от немаше предвидено. Немаше ништо, немаше ни општина, немало предвидено да зема, значи имам од ДУП, значи имам документ од ДУП. Еве, извод од план. Извод од план, значи, намена за градба, производство, дистрибуција и сервис. И поради тоа ја прво ова го видов од општината, ми потврдија дека може да градиш објект, производствен објект, зашто ова е една странска инвестиција, од турска фабрика треба да се гради, треба да се запознат луѓето. Ја мислам дека цел свет, мислам дека цел свет ги приближува, ги вика, ги моли инвеститорите, а ние ги бркаме. Добро, на кој начин судијата или извршителот, кој да беше денеска на имотот, на кој начин ја оправда постапката да со полиција влезе внатре? Значи, тој нас си влезе, ни ја не знам како. Што ви рече вам? Ништо ни рече, јас сум судија, јас сум донесол решење за да се постави чедишен столб. Викам, друже судија, како ќе... Тоа е, вика, тоа е негова работа. Сега тие се, ја не можам цит со глава, држава е држава. Али мое е мое. Си поштувам држава, си поштувам закони, ама поштувам и мое. Ви кажа колку време ќе бидат овде, колку време ќе го поставуваат? Па ми кажа дека најмалце месец дена ќе биде тука. И вие не може ништо да правите? Не можеме, немаме сила што ти пред држава, како можеш, што можеш? Значи, ја молам, го молам органите на државата кои се највисоко, ги молам да ме спасат, да најдам ќаре нешто. Молам, зашто плацот е 2300 квадрата, која е на голема сума е. Не голема сума, што многу голема штета трпам. Далекуводот. Значи, наместо јас, ние сме дошле да запослиме луѓе, а фактички испаѓаме, ја трпам огромни штети. Далекуводот се поставува во чие име? Се поставува во далекуводот во име на ЕВН. Тие, да, значи, плацот е мој лично, имам имотен лист, имам све, на сите парцели, на сите парцели имам извод од план, од ДУП. Што ова е, не знам, ова ЕВН, ова е, не знам, ова е криминал ми се прави, мислам, ЕВН ми прави криминал. Ова е криминал на тако, на ваков плац, на сред индустриска зона, да се прави ова, да се поништи ваков плац, кој кошта, доста кошта. Вие што сакате да градите на Треба да се гради фабрика за производство, кој треба да запослиме најмалце 300 луѓе. Имаат ли ЕВН некакво решение за кое што денес се оправдаа пред вас? Да, имаат решение, со судот им даде решение. Ние бевме на суд. Бевме на суд, ама судот како им даде решение, не знам.